Да видя по-интересно. Двайцата най-сериозни кандидати за престолнината на Македония. Коце Траяновски и Яни Макрадули се договори да нема какафония. Какафония. Си посака фер изборна битка, си подадо рака, кодексот за мирни избори го подпиша без мака. Токму така. От Калагарци? Токму така. Оје! Ова е традиција да се прави пред секој цикус, таман за да не смират пред да почне целиот циркус. Како циркус? Ајде циркус во вашиот град, поведете само три дена циркус во вашиот град. Покажа добра волја, ова веќе станува пракса, но истата таа практика укажува на фарса. Фарса. О, фарса. Затоа сега се вклучуваме кај нашиот новинар на стража. Жаре, дали се слушаме? Повели со твојата репортажа. Фала, Бубо. Ајде, Жаре, повели. Бубо, се кажа, Бубо, сега јас ќе ви објаснам дека не е тоа се туку така и има уште од ова гњаважа, види вака. Бубо, ало, дали се слушаме, Жаре? Почуни гледачи, почуни гледачи, имаме пречки на линиите, се обидуваме повторно да вклучиме нашиот репортер. Жаре, дали се слушаме, Жаре? Почуваме слушатели, во наредните вести предпоставувам дека нема да има проблем со линијата. Ете така, драги гледачи, сепак е емисија во живо, но вие не секирајте се, ич нека не ви е криво. Повеќе информации ќе има и тоа во следните вести. До тогаш се розово и фино, нека не биде некој друг че не намести. Оу-оу. Свака част, Бог. Ти имаше се 1000 души, како ќе аплодира.